Граѓани каснати од улични кучиња. Вакви пријави повторно зачестија во полициските билтени. Во градот секојдневно се појавуваат и нови улични кучиња кои се продуцираат од луѓето, односно малите кутренца од домашните кучиња се оставаат на улица. Од град Скопје за Прва Скопска информираат дека градот работи на системско решавање на проблемот со бездомните кучиња, каде во соработка со останатите државни институции работи на сите области кои се поврзани со оваа комплексна материја. Изминатиот период започнаа постапките за стационарот Вардариште да преиде од надлежност на јавно предпријатие Комунална хигиена во посебно јавно предпријатие Лајка, кое под своја надлежност во целост ќе ги преземе активностите за заловување на животните скитници, стерилизација, ветеринарна грижа, регистрирањето и процедурите за вдомување од заинтересираните граѓани. Во креирањето на организацијата на предпријатието и неговите органи ќе биде вклучени невладиниот сектор со искуство во сферата на заштитата на животните, велат од град Скопје. Во однос на стационарот Вардариште, деновиве започна негова целосна реконструкција на двата објекта, со демонтажа на веќе постојните метални боксови елементи. Истите ќе бидат комплетно заменети со нови посовремени стандарди во служба на основните потреби и благосостојба на бездомните животни, кои ќе бидат дел од новата програма. Согласно законот, граѓаните може да побарат одштета од единиците на локалните самоуправи или од јавните предпријатија доколку им е делегирана дејноста, само во услови кога се нападнати од бездомно куче. Додека во друг случај, доколку бидат каснати од куче кое има собственик, одштетата се побарува од собственикот. Износот на одштетата во пресудите изнесува помеѓу 60.000 и 120.000 денари во зависност од обемот на настанатата штета и доказните материјали.